да положам цвеќе на споменикот на првиот председател, на основ, сушност, првиот председател на Македонија, Андон Овченто. Тоа е моќна символика, зашто еден од основните темели на Европа е борбата против фашизмот. Ние активно, односно партизаните активно се вклучиле на правата страна, што значи уште од тогаш Европа и Европската унија биле нешто природно за нас. Она што тревожи е што кога јас учев основно и средно, за Ченто не учевме. Ние не смееме да се ги забораваме хероите, а не особено првите председатели на државата, а потоа да се срамиме од тоа, односно да се срамат оние кои ги криеле. Што се однесува до мене, символиката би била, ако е тој, потем еден од најпочитуваните, првиот председател, зошто не би била жена првата председателка на Република Македонија. Благодарам.